Жители на кочанската населба Усово Чешма се жалат на кочанскиот градоначалник Љупчо Папазов. Велат дека предизборно ги излажал дека ќе им постави канализација, но откако бил избран дополнително им го усложнил проблемот. Реагираат граѓани до ТВ Стар. Се работи за канализација и пат кои ги немаат десетина куќи. Градоначалникот предизборно вети дека проблемот ќе го реши за 3-4 месеци, но се остана на тоа. Во мај од Водовод дојдоа, раскопаа, оставија цевки, си заминаа и повеќе не се вратија. Сега барем да се санира раскопаното. Бараат од оваа населба. Од општина Кочани информација најавија за утре. Паралелно, корисници на јавно прометна површина во Кочани се жалат дека општината им задала дополнителен финансиски удар, и тоа на следниот начин. Во последните 2-3 месеци, кога најголем ценовен шок на компаниите им се зададе преку покачувањето на струјата, каде во некои компании е покачена за три, четири, па и пет пати, Општина Кочани ја врати старата цена за 10 денари за метар квадратен за сите оние кои плаќаат јавна прометна површина. Во општината има правни субјекти кои за оваа намена плаќаат и по 10, 20, 30 или 40 илјади денари и враќањето на старата цена значеше и удвојување на таа давачка. Стои во реакцијата. Од друга страна, од општина Кочани велат дека уште при самото донесување мерката била со важност од 6 месеци и дека старите цени за надомест за користење на јавни површини требало да бидат вратени многу порано.